8000 кубни метри земја не го спречија огнот на Буково. Депонијата кај Охрид гори по кој знае кој пат, а чадот повторно стигнува до Крушје. Одговорот на институциите останува ист: уште земја врз жариштата. Трајното затворање чека нов центар во Новаци, најавен за крајот на 2027 година. Тоа значи уште најмалку две лета во кои селата бројат денови со чад. Копале руда покрај изворите на Струга и водата станала 30 пати понечиста од дозволеното. 37 пожари за едно деноноќје, а армијата првпат ова лето излегува пред катастрофата, не по неа. 5 години истрага за модуларните болници заврши без обвиненија, а 14 семејства остануваат без одговор. Студентскиот дом Пелагонија плаќал 126 денари за леб, што на пазарот чинел 70. Посети ја нашата веб страница www.metla.mk за целосните вести на денот.